Кога се носеше одлуката за укинување на радиодифузната такса, неколку пати нагласивме дека финансиските средства кои што Социјалдемократскиот сојуз популистички ги одреди за функционирање на овој јавен сервис се малку и дека со укинувањето на радиодифузната такса ќе се направи проблем во функционирањето на Македонската радиотелевизија, бидејќи средствата кои што со буџетот се предвидува се премалце за таа да функционира нормално. Она што го имаме како информација е дека сега одвај месец за месец се собираат и финансиски средства за да вработените во Македонската телевизија добиваат колку толку навремено, да ги добиваат навремено платите, но сите останати трошоци кои што ги имаат, тековни трошоци и месечни, се неподмирени према останатите јавни служби кои што се во склопот на Македонската радиотелевизија. И тоа значи дека за скоро време може да очекуваме и да не се врши пренос, може да очекуваме да едноставно немаат бензин за возилата за да стигнат на одредена локација и така натака.